се напорно работеа за да направат правилна селекција. Однапред сакам да се извинам на сите оние наши сограѓани кои што имаат аплицирано, очекувале, а нема да добијат по основ кој што не ја опфаќа програмата ваква помош, но пак ќе кажам, ова е само почеток. Општината во рамки на своите можности ќе продолжи да се грижи за она што значи социјална категорија на граѓани и што значат самохрани родители, бидејќи знаеме дека во најголем дел сте оставени самите на себе си во нашата општина. До крајот на годината, како директна помош од буџетот на општина Куманово ќе бидат исплатени 374.000 денари во делот на покривање на овие 78 лица кои што ќе добијат решение од страна на општината. Ви благодарам уште еднаш на сите, повелете доколку имате.